Зборовите на Амос, пастир од Текое, неговите видења за Израел во доба на јудејскиот цар Ози и Еровоам, синот на Јоас, израелски цар, на две години пред земјотресот. Тој вели, Господ грми од Сион, гласот му се разнесува од Ерусалим. Сточарските пасишта жалат и се суши врвот на Кармил. Господ зборува вака, за три злостори на Дамаск, за четири злочини од луката е неотповиклива, зашто го вршеа галат со железни орудија. Ке пуштам оган на Азаиловиот дом, за да ги изгори вен Ададовите дворци. Ке му ги скрчам лостовите на Дамаск, ке ги истребам жителите на Викад Авен и жезлоносецот од Бет Еден, арамскиот народ ке отиде во робство во Кир, говори Господ. Господ зборува вака, за три злостори на Газа, за четири злочини од луката е неотповиклива, зашто одведоа се во робство и му го предадоа на Едом. Ке пуштам оган врз зидовите на Газа, за да ги изгоре дворците. Ке ги истребам азотските жители и жезлоносецот од Аскалон. Ке испружам рака врз Акарон, за да загине филистејскиот остаток, говори Господ Бог. Господ зборува вака, за три злостори на Тир, за четири злодејства од луката неотповиклива, зашто му ги предаде сите заточеници на Едом и не се сетија за братскиот сојуз. Ке пуштам оган над зидовите на Тир, за да ги изгоре нивните дворци. Господ зборува вака, за три злостори на Едом, за четири злодејства од луката е неотповиклива, зашто го гонеше братот со меч, задушувајки ја својата сомилост, зашто го распламтуваше секогаш својот гнев, зашто го потигнуваше својот бес. Ке пуштам оган на Теман, за да ги изгори дворците во Восор. Господ зборува вака, за три злодејства на Амоновите синови, за четири злостори. Од луката е неотповиклива, зашто ги распарува галатските трудници, за да ги рашират своите граници. Ке запалам оган на зидовите на Рава, за да и ги изгоре дворците, со војна врева во ден на војна, со бури во ден на виори, а царот ке им отиде на злоченије, тој и неговите кнезови со него, говори Господ.